Денеска се собравме да го блокираме патот. Пата ми од денеска почнуваме секојдневно блокирање на патот и на работата на конзорциумот Бехтел и Енка. Значи, од првата блокада наша до сега се извршени уште неколку минирања, сакаме да кажеме, а не е предоставена се уште никаква документација. Ние како граѓани на селото и како граѓани на Прилеп, кој, што е најважно, ни е загрозен, значи за водоснабдувањето на Прилеп, ни е загрозено, не можеме така да мирно да седиме. Рековте, загрозен е водоснабдувањето, како? Водоснабдувањето во принцип не е загрозено, затоа што најголемиот дел на водата која добива Прилеп доаѓа од Кичево, но единствени 4 извори со своја вода од за која од никого не зависиме се наоѓаат во оваа пазула на Бабуна планина, односно во пределот на селото Оревоец, Крстец и Плетвар. Тоа е најгорливото прашање за нас како прилепчани. Ни се загрозува, значи, едно екзистенционално прашање. И што викаат од одржимост Бектеленка, од обштината, од државата, дали се некој контактира? Па видете, овде и минатиот пат на нашиот собир дојде некое лице кое било, јас не знам да го изговорам неговата функција во нивната фирма, но на представник за односи со јавност. Така, на посериозни прашања одговара, не знам, мене ми е речено, али дојде не да преговара. Значи, од јавното предпријатие за државни патишта одговорија на наше прашање по мејл дека тука имаат сите легални дозволи за копање и дека од тука ќе се земало градежен камен за сите делници што ги прави Бехтел и Енка низ цела Македонија. А кои делници, јас би прашал, се почнати веќе да се прават? И 10 и 8. Тоа го знаеме, но кои се веќе почнати? Не, кој е вашиот став, но тој ни значи, одговор на прашањето. Видете, за костивар камен да се носи од тука, тоа е. И за ќафаза. Ние разбираме, но се уште никакви работи не се отпочнати. Малку е сумнително прашањето. Да, значи, се гледа тоа дека не е економски сплатливо. Значи, видете, никакви работи во врска со изградба на пат не се отпочнати. Ние, колку што знаеме, не е ни експроприација на земјиште направена, а веќе се копа нови рудници за тампон. Тампон можеме да им препорачаме да се земат на само километар одавде рудникот Сивец. А сите знаеме дека јаловината од тој рудник представува голема еколошка опасност исто за град Прилеп. Доколку не се прекини, што ќе се случи и што ќе прават жителите? Па, ние за сега сме решени овде да останиме секојдневно. Од колку до колку? Од 8 до 16 часот секој ден. Во тој случај нема да можат да поминуваат камионите? Апсолутно да. Планот ни е да е за пример работата на оваа фирма. Причината за протестот е Бехтел и Енка, што дојде од тука на само 200 метри воздушна линија од селото, направија спореден паралелен пат со нашиот пат, возат и по нашиот и по нивниот пат, ни го искршија патот. Значи, ние сме загрозени во Собрајчев, милиција гледаме, ништо не презема, нема никакви дозволи. Си зеле некои си приватни ниви под кирија на 5 години, на 10, си направиле сами пат, без никакво Собрајчевно решение. Втора работа, ни минират на 200 метра од куичите наши, некои куичи има и поблиско до 150 метра воздушна линија. И село има детален урбанистички план. На влезот на селото, од нивниот рудник, има негде исто околу 150 метра 200 воздушна линија. Има предвидено детска градинка, училиште, амбуланта, зелени површини, паркови за деца. Не може децата да бидат тука, тие да минира на 150-200 метри. Концесијата му е земена на 20 години. Селото се развива. До пред 7 години селото имаше 5 жители. Сега селото има 30-40 жители со тенденција на растење. Значи, тие ни ја заградува околината, водата почнува да тече матна, животните змите од планината слегуваат долу в село, пошто го расчистија терено, ја секоја шумата и едноставно сме загрозени, чувствуваме загрозеност. Почитувани медиуми, денеска заедно со представници и жители на местното население во село Оревоец,
излеговме на теренот каде што има користење на камења, односно минерална суровина, која што не знаеме каде завршува. Не е проблемот за концесионирањето на ова непосредно блиска концесија до село Оревоец, него се однесува на начинот каде што го ги загрозуваат основните животни услови за ова местно население. Значи, со самите детонации се разнишуваат и зидовите. Вчера имавме еден поширок состанок со представници од ова група на граѓани, кои што јасно и гласно ги кажа сите проблеми со кои што се соочуваат овие неколку денови. Јас им давам целосна поддршка во име на локалната самоуправа. Се разбира дека превземени се сите активности од инспекторат и она каде што законската регулатива треба да се испочитува, ги бараат и јас заедно со нив очекуваме одговори. Се додека не добијат одговори, тие се сложни и упорни да стојат на ова место и да не дозволат да продолжи нивното загрозување. Загрозени се и изворите за вода. Големата прашина исто така предизвикува голем проблем. Собрајчајниот режим на ова тесно грло за вклучување во регионалниот пат и тоа е голем проблем. Значи, секаде каде што можеме да влијаеме како локална самоуправа, го превземаме секој чекор.